Со литургија и молитва во црквата Успение на Пресвета Богородица во Ново Село, денеска новиот штипски градоначалник Иван Јорданов и новоизбраните советници од ВМРО-ДПМНЕ се подготвуваа за превземање на функцијата градоначалник и членови на советот. Веднаш по литургијата, тие символично пеш се упатија до општинската зграда, каде што од Општинската изборна комисија на Јорданов му беше врачено уверението за избран и потврден градоначалник. На гласањето одржано на 17 октомври 2021 година за градоначалник на општина Штип е избран Иван Јорданов, кандидат на листата на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Обновена на Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Навистина огромна е честа и задоволство да се биде прв меѓу еднаквите, да се служи на граѓаните на општина Штип. Од денес официјално вратите на општина Штип ќе бидат широко отворени за сите наши сограѓани. Од денес официјално јавните претпријатија, институциите под локалната самоуправа ќе бидат во служба на нашите сограѓани. Откако уверението беше во рацете на новиот градоначалник, тој се упати кон своето ново работно место. Преземањето на функцијата градоначалник за Јорданов значи решавање на огромен број проблеми за кои тој зборуваше во целиот предизборен период. Па затоа и прашањето е кои се првите работни приоритети. Она која што го ветивме е дека ќе се зафатиме со реорганизација на институциите под локална самоуправа, но исто така да ги довршиме започнатите проекти кои што со месеци чекаа да бидат реализирани. Денес во текот на денешниот ден ќе направам увид на започнатите проекти на улицата Панче Караѓозов, на улицата Личка и на конзолите кои што практично сведочат веќе подолг временски период дека таму не се одвиваат никакви градежни активности. Така да одблизу ќе се осознаам со состојбите на терен и со градежните активности зошто не се одвиваат. Јас се надевам дека ќе направиме еден позитивен исчекор и дека час поскоро ќе бидат реализирани сите овие проекти. Иван Јорданов е седми градоначалник избран на непосредни избори во историјата на Штип. Прв е доктор Томо Миташев, кој победи на изборите 1996 година, а потоа градоначалници на Штип беа Димитар Ефремов, Панде Сарев, Зоран Алексов, Илчо Захариев, Благој Бочварски, Јане Миланов како вршител на должност и Сашко Николов.